Пред извесен период ја ветивме нашата програма која требаше да ја реализираме за четиригодишен период. Пристапувајќи со голема транспарентност, отчетност и реализација на сите проекти кои всушност беа ваши предлози и наша заложба тие да бидат реализирани веќе се на повидок. Нашата заложба за решавање на сите проблеми, реализација на сите тие проекти, а во функција на подобрување на квалитетот на живеење во руралните средини, Општина Василево во соработка со Владата на Република Македонија успеа да реализира голем број на проекти. Во текот на вчерашниот ден во просториите на Агенцијата за финансиска поддршка беа потпишани договори за реализација на уште проекти на територијата на Општина Василево, а сите тие во функција на подобрување на квалитетот на живеење. Беа потпишани договорите за имплементација на следните проекти: регулација на Сушевски порој во село Сушево и дел од фекална канализација за населено место Владевци во вредност од 21 милион и 300 илјади денари. Проект кој треба да реши еден горшлив проблем за населеното место Сушево. Изградба на улици во населените места Добрашинци, изградба на улица во населено место Ангелци и изградба на улица во Градашорци за пристап до индустриската зона во вредност од 19 милиони денари. Изградба на улица покрај порој во село Сушево со должина од 1200 метри во вредност од 17 милиони денари. Ако на тоа додадеме и проектите кои се аплицирани преку Југоисточниот плански регион, а се прифатливи за реализација, изработката на урбанистички планови за населените места Владевци, Ангелци и Градашорци и проектот за реконструкција на културниот дом во Нова Мала во вредност од околу 11 милиони денари, вкупната вредност на проектите кои треба да бидат реализирани во Општина Василево изнесува 68 милиони денари. Од областа на образованието, веќе сме во фаза на распишување на јавни набавки на комплетна реконструкција на подрачното училиште во Радичево и поставување на систем за парно греење. Систем за парно греење ќе биде поставено и во подрачните училишта во Сушево, Добрашинци и Чанаклија, со што сите училишта ќе бидат обезбедени со систем за топловодно греење. Од ова можеме да заклучиме дека до крајот на оваа градежна сезона ќе имаме вистински инвестициски бум и реализација на проекти кои ќе значат подобар живот за граѓаните на територијата на Општина Василево.